На денешната 59-та редовна седница на Советот на општината беа разгледани извештајот за успехот и работењето на општинските основни и средни училишта во првото полугодие, а Советот ги даде потребните согласности на училиштата за екскурзии. Извештајот за реализација на програмата за изградба и одржување на општинските патишта и улици во општината за 2016 година. Советниците ја разгледаа информацијата за планот за наводнување за 2017 година и за субвенциите за минатата година. Потоа беше изгласана и предлог одлуката за изменување на одлуката за извршување на буџетот на општина Кочани за 2017 година, како и предлог одлуката за започнување и постапка за доделување на договор за воспоставување на јавно-приватно партнерство за проектирање, финансирање, изградба, стопанисување и пренос на СПА центар и стопанисување со спортски и други комерцијални објекти. Советниците ја усвоија одлуката за прогласување на дабот во Бели за природна реткост, а ја усвоија информацијата за санитарно-хигиенска и техничка состојба на предучилишните и училишните установи во 2016 година, како и информацијата за малолетничка деликвенција во општински рамки.